Втора лекција. Втора најбитна лекција. Втора и најбитна лекција за корумпиран професор. Што е индекс? Односно, индекс и негова примена. Што е индекс, колега? А, книжка за оценки. Тоа е твоја лична штедна книжка, бе, брат. Значи, тоа не е обична хартија. Индексот е хартија од вредност. Значи, ќе ти дадам конкретен... Значи, знаеш ли ти како е измислена штедната книжка? Ајде, молим. Првин е измислен индексот, Добро. па митото, и кога ќе ги споиш тие две, добиваш штедна книжка. Значи, индексот е штедна книжка. Еве, ајде, еве и на вас да ви појаснам, значи, ајде, индексот е штедна книжка. Од прва, од прва, од прва, од прва, да, да. Е, сега, еве ќе дадеме конкретен пример. Јас сум професорот, ти си студентот, доаѓаш по 17-ти пат да полагаш. Ако паднеш овој пат, Добро. губиш право на школување, на све губиш право. Треба да се самоубиеш. Ајде. Добре, професор. Добар ден, добар ден, повели, седи, ајде. Добре, ја те по 17-ти пат доаѓам. Ама бе, да му мајката, толку ли си глуп? Не, па не, професоре, ја целиот материјал, скриптата што ми ја дадете, целата е на памет, ја знам, се знам. Све ли научи? Се научи. Не е битно што си научил, што си разбрал од овие 17 пати. Па се тоа е знам, се. Добро, ајде, сега ќе видиме. Ај, влечи прашање. Ајде така, што е првото прашање? Првото прашање е што е образование? А, така, многу убаво прашање. Што е образование, колега? О, вака сега. Образование е, тоа е систем каде што Не е тачно, не е систем. Друго? Друго? Дај, ајде, мал, ајде, молим те, побрзо, има други тука, па, чека. Тоа е, значи, тоа е систем на вредности. Вредности? Вредности, така, имаме напредок, добро е тоа. Вредности, какви вредности? Станува збор за интелектуални вредности. Какви интелектуални вредности? Не заебај. Какви вредности? Па, професоре, мислам дека е интелектуални, од кај да знам сега? Не е интелектуални, дај друго. Помош? Два збора. Првиот збор. Вртење книга, знаење. Моќ, тоа е идеја, сила. Знаење, сила, моќ, нешто. Знаењето е сила, знаењето е моќ. Де бе, да му во мајката. Ви го испраа мозокот со тие кампањите, да му во мајката. А не е тоа? Не е тоа. Какви вредности, колега? Не. Бизнис вредности. А, образованието е систем на бизнис вредности, колега. За малку ќе го погодиш. Е, за малку, да, да, ќе го погодиш. Жими, Добро, ај второ жими, дедо ти Мито ќе го погодиш. Ајде сега. Второ прашање. Второ прашање, влечи. А, така. Што вика второто прашање? Што е индекс? А, така, колега, што е индекс? Сега учевме скоро. Што е индекс? Индекс, вака, па добро, тоа го знам. Индекс е книжка за оценки. Не е тачно. Друго? Де бе, да му мајката, сега учевме. Може ли помош, прашај публиката? Ајде, прашај публиката, ајде. Ајде, ајде, значи, тестерчињата, ворочињата што ги немате, значи идеме конкретно прашање. Колегата многу му е битно, значи одиме со што е индекс под А, индекс под Б, индекс под В, штедна книжка. Ајде, молам, имате 10 секунди. Е, заврши времето, колега, дали сакаш да го чуеш одговорот? Сакам да го чувам, да. Значи, еве го одговорот, 100% е одговорот од публиката, значи индекс е штедна. А, така. Дали е тоа твој конечен одговор? Мој конечен одговор под В, штедна книжка. Ала да ти е, колега, честитам. А, да, браво, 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 да. Што плескате, чека, уште едно прашање има. Е, нели, толку, нели? Влечи прашање. Ајде, ајде, извлечи го. Извлечи го, дур сум го извадил прашањето. А, така, е, така. Последно, трето, последно и круцијално прашање за твојата иднина. Дали ќе преживееш или ќе се самоубиеш, сега ќе дознаеме, да не ти дојде многу вака наеднаш, ќе те прашам од околу 500 евра имаш ли? Тебе те прашувам, не ме гледај така бледо, не поставувај прашање, одговори, 500 евра имаш ли? Под А имам, под Б немам, под три ќе се позајмам. Под А имам, под Б немам, под три ќе се позајмам, 10, 9, 8, 7, 6, 3, 2, 1. Знам, знам, под А имам. Браво, честитам, колега! Алал да ти е! Алал да ти е! Фала! Ајде, уплати, уплати, уплати тука. Уште едната книжка, ајде, уплати. Е, алал да ти е. Е, така, фала. Честитам. Ја, за крај на емисијата, јас сакам да се заблагодарам на спонзорите, на мами и на тате, што ме спонзорира, што родија вакво теле како мене. Алал да ти е. Што имат пари за своето теле. И многу и фала на публиката, они многу ми помогнаа, стварно, алал да е, бива ги. И мене ми е многу драго што учествувам во овај вашиот квиз што се вика "Кој професор сака да биде милионер?" Благодарам, колега.